Агенцијата за вработување им е заеднички именител на 12.000 жители од истокот. По општини, секој месец на Добар ден во агенцијата најмногу одат во Кочани, вкупно 3369, во Штип 2842, Делчево 1597, Пробиштип 1596, Берово 1553 и Виница 801 невработен. Меѓу оние кои чекаат на работа и егзистенција, околу 3800 се без образование, 2100 со непотполно, 3600 се среднисти, 255 со вишо, 1750 со високо, 75 магистри и четворица доктори на науки. Иако бројот на невработени е намален, сепак 12% од населението во регионот нема работа и спас очекува од државата. Што таа им нуди на невработените? На глобално ниво Република Македонија до сега се искористени неповратни грантови за 5803 бизниси. Тука е и проектот самовработување со кредитирање, кој што е сосема солиден, и околу 1250 земјоделци се имаат регистрирано во првиот бран кога беше дозволено како индивидуални земјоделци. И за сите оние што немаат образование, имаат некое знаење, тука е можноста за добивање на сертификат или диплома за побарувани вештини на пазарот на трудот. Сепак, колку од овие мерки невработените и општините ги користат? Околу 15 фирми имаме отворено со проектот за самовработување со неповратни средства, исто така околу 15 исто така со самовработување со кредитирање. Исто така и со субвенционирано вработување имаме неколку фирми. Во обид бројот на невработени да го намали, а искористеноста на мерките да ја зголеми, од денес државата отвора канцеларија на агенцијата и во Чешиново и Облешево, каде работа чекаат 400 невработени. До сите граѓани веќе да знаат дека во општината Чешиново и Облешево имаме канцеларија на Агенцијата за вработување, која ќе работи секој ден и со тоа што еден голем бенефит за овие граѓани. Ги подобруваме условите, имаат повеќе можности да се запознаат со понудите на Агенцијата за вработување. Ова секако е добро, но за бројот на невработени во регионот драстично да се намали, треба отворање и на нови фабрики.